Регионални вести за првиот ден од оваа работна недела. Новата снежна покривка во Тетово повторно предизвика застој во сообраќајот во одредени делови од градот. Од општина Тетово велат дека нивните екипи постојано се на терен и дека во текот на денот сите сообраќајници ќе бидат целосно исчистени. Поголемите снежни врнежи вообичаено го отежнаа движењето во Тетово. Сообраќајниците се чисти во централното градско подрачје, во останатиот дел од градот. Тротоарите и коловозите се затрупани со снег и сообраќајот се одвива проблематично. Како што гледат овие споредни, не се исчистени. Се бајле дон дека маш ме донесе, навамо не можеше да се разминат. Навамо мораше пешки да идеме. Значи не е сегде изчистено. Нормално, за да има сообраќај и ово на каде движење. Наравно. Па не сме задоволни, уопште не сме задоволни. Зошто? Затоа што не е нигде исчистено. Се надолу не знам, а овдека нигде не е исчистено. Бевме нагоре на Кебајниче, ама не е исчистено. Од општина Тетово велат дека сите сила кон шарпања се проодни. Екипите на терен се уште од синоќа, а денеска интензивно се чисти центарот на градот. Потом уверуваат дека и периферијата на Тетово и споредните улици и тротоари во текот на денот целосно ќе бидат исчистени. Екипите за зимско одржување на патишата на општина Тетово вчера и денес интервенираат на повисоките места на Тетово во селата Гајре Лисец, Шипковица Бродец, Вешало, Бозовце, Селце и Вејце. А од друга страна паралелно се интервенираше на патот кон селото Джермо. Вчера, почнувајќи од 18 часот, започнаа со фрлење на сол и чистење на градските улици нашите компании. Вклучувајќи го и главните булевари и патишата што го поврзуваат градот со селата, што се во надлежност на општина Тетово. Според метеоролошките прогнози, снежните врнежи ќе продолжат со умерен интензитет и во наредните денови. Затоа апелираме до граѓаните да внимаваат каде ги паркираат своите возила, за да обезбедат непречна работа на машините за чистење на снег. Воедно апелираме за задолжително носење на зимска опрема на возилата кои учествуваат во патниот сообраќај, за да се избегнат несакани сообраќајни незгоди. Добро, се очекува споредни улици, затоа што ќе останат неисчистени? Да, значи во денешниот ден нашите оперативни единици и нашите контактирани компании веќе работат во таа насока. Метеоролозите прогнозираат дека врнежите од снег ќе продолжат и во наредниот период, каде во западните делови од Македонија ќе се формира поголема снежна покривка. СВР Тетово со подсетување до граѓаните за нивната законска обврска да го чистат снегот пред влезовите и деловните објекти, до возачите пак со апел за внимателно управување со возилата. Изминатиот викенд и поширокото тетовско гостиварско подрачје го зафати влажен воздушен бран со паѓање на првите пообилни снегови зимава. Со оглед на тоа што и во наредниот период се најавуваат нови снежни врнежи, секторот за внатрешни работи Тетово ги подсетува граѓаните на нивните законски обврски за навремено отстранување, односно чистење на снегот од пред дуќаните и фирмите во кои работат и зградите во кои живеат. Согласно Законот за јавна чистота и Законот за безбедност на патниот сообраќај, правните лица собственици на објекти кои нема да обезбедат редовно и квалитетно чистење на снегот од јавните површини пред објектите, ќе се соочат со глоба од 500 до 1000 евра и плюс 100 за одговорното лице на објектот. Глоба од 2000 до 3000 евра во денарска противредност пак предвидена е за правните лица кои од локалните самоуправи се задолжени за зимско одржување на јавните површини и не го отстрануваат снегот и мразот од ваквите површини. Полициски службеници на СВР Тетово веќе ги интензивираа контролните активности на овој план на патиштата, улиците и тротоарите и секаде каде ќе утврдат конкретни недостатоци, законски ќе ги санкционираат. До граѓаните од Полошкиот регион се апелира исто така снегот што ќе го чистат да не го фрлаат на коловоз, а собствениците на моторните возила да не ги оставаат на недозволени места и на тој начин да не го попречуваат нормалното и безбедно отстранување на снегот, но и движењето на другите учесници во сообраќајот. На возачите кои планираат да патуваат кон Попова, Шапка, Стража и Маврово, им се советува задолжителна зимска опрема и прилагодување на брзината според условите на патот. Зимските услови, односно снегот на улиците и патиштата, представуваат едни од најтешките периоди за управување моторно возило.
Зимските услови на патиштата и неправилното управување возило представуваат потенцијални причини за сообраќајни незгоди за сите возачи, па и за оние кои професионално се занимаваат со автомототрки. Тетовецот Горан Хаджилјовски Чајка, кој околу 3 децении професионално се трка со автомобили и моторцикли, исто така поради невнимателност и лошите услови на патот во зима, се соочил со ваков инцидент. Значи, еве уште еден пример, да го кажем, у моето животно искуство, што мене ми се десило, значи, како професионален возач кој што може исто грешка да направи. Значи, јас ќе ви кажем една случка, може да има 15 на години, кога се враќав, значи, во ноќните часови од Гостивар кон Тетово. И гледам дека сите возачи нешто воза као некоја си брзина од 70-80 и се створи една поголема колона. И ја не размислив зошто е колонава, ги претицав и излегов испред. И си продолжив. И си возев баш со негдека 102-30, а гледам сите позади, значи споро воза. И не обратив пошто паѓа и продолжив. Кога дојдов да се качим горе на надвожњакот, само што влегов од кривината, значи горе скоро кој дојдов на надвожњакот кај петлјата, значи едноставно возилото ми летна од петља право доле во нивата. Значи не сватив зошто, после од кога излегов сватив дека јас сум возел по голомразица со поголема брзина. И не сум го ни приметил тоа. Ете, видите, може да ми се деси мене такво нешто. Моторџијата Чајка, како најчесто го препознаваат во Тетово, во пресрет на зимата и снегот предупредува за поголема внимателност поради фактот дека голем дел од патиштата во поширокиот Тетовски регион, но воопшто и во Македонија, ги има на ридско-планински предели. Ако почнувате да се искачувате, значи зборима се искачувате нагоре, а зимски период, значи по можност со 1 степен на брзина да биде поголем. Затоа што со 1 степен на брзина каде што ви е поголем, вие на возилото му давате помал обртај на тркалата, со тоа што не доаѓа до големо проклизавање. Или обратно, кога слагате надолу, например ми имаме шапка Маврово, значи кога слагате е по можност возилото да биде во 2 степен на пренос со многу мало и нежно додавање на газ, за да дојдете од точка А до точка Б или до дестинацијата на која сте наумили. Во сообраќајната полиција велат дека брзото возење и недржењето растојание е најчеста причина за сообраќајни инциденти. Во зимскиот период значително отежнато движењето на возилата по коловозите заради временските неприлики. Во овој период препорачуваме возачите да ја прилагат брзината према на движење према условите на патот, најчесто заради појава на голомразица, покривка, снежна покривка, намалена видливост и така натаму. Сега во овој период би требало возачите да внимаваат на брзината, затоа што најчеста причина е неприлагодената брзина. А тоа значи дека на одредени места, иако е со сообраќајен знак определена брзината на движење, возачите би требало да прилагодат брзината према временските прилики, односно состојбата на сообраќајот. Во препорачуваме возачите да ја користат, да ја снабдат пропишаната зимска опрема, да ги опремат возилата со потребните пневматици и редовно да се информираат за состојбата на патиштата. Најчести причини за случување на сообраќајни незгоди се недржање растојание, неприлагодена брзина на патиштата. Да појасниме, тоа би значило да возачите да ја прилагат брзината према условите на патот, да внимаваат растојанието, особено на автопатиштата и регионалните патишта, каде што брзината е пропишаната е поголема од нормалната во градското подрачје. Зимската опрема за возилата е исто така добра во насока на превенција од сообраќајните проблеми. Од 15 ноември 2016 до март 2017 година, период кој се смета за зимска сезона, на подрачјето на СВР Тетово се случиле 211 сообраќајни незгоди, во кои 3 лица го загубиле животот, а 70 луѓе добиле телесни повреди. Општина Гостивар соопшти дека биле отстранети одрони со земја на 2 патни правци.
Општина Гостивар преку јавните предпријатија Комуналец и јавни паркиралишта и Зеленило успеа успешно да се справи со лизгањето на земјиштето на делницата Лакавица-Србиново како дел од регионалниот пат Гостивар-Србиново. До одронувањето на земјата на ова ридско-планинско подрачје дојде како последица од обилните врнежи од снег и во еден дел земјата го блокира патот, со што во одреден период жителите од овој крај останаа одсечени од градот. Вооружен грабеж на спортска обложувалница во Гостивар. Полицијата открила двајца нелегални приредувачи на игри на среќа во Тетово, следува полицискиот билтен. Вчера вечер 10 на минути пред полноќ засега непознат сторител извршил разбојништво во спортска обложувалница лоцирана на улицата Тоде Богдановски во Гостивар, соопшти СВР Тетово. Откако влегол со пиштол во едната рака и најлонско ќесе во другата, одвработениот 23 годишник од Гостивар, кој бил сам на шалтерот во објектот, побарал да му ги даде сите пари, а потоа со добиените пари на брзина се оддалечил, противправно стекнувајќи се со вкупни имот на корист од 310.000 денари. Во рамки на континуираните активности што и годинава ги презема секторот за внатрешни работи Тетово за откривање и законско санкционирање на нелегално приредување игри на среќа, вчера од 16 до 20 часот по претходно добиени сознанија, извршен е увид во објект на улицата Јане Сандански во Тетово. При тоа во внатрешноста на објектот пронајдени се 3 апарати за игри на среќа, за кои собственикот, 43 годишен тетовец, немал дозвола од надлежен орган, кои заедно со паричните средства во вкупен износ од 15.030 денари се фотодокументирани и со потврда одземени. Како што соопшти СВР Тетово, завчера околу 15 часот и 45 минути, полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово извршиле увид во обложувалница на улицата 120 во Тетово, собственост на 40 годишен тетовец. Во објектот пронајдени се 2 апарати за покер, 1 компјутер со читач, 2 телевизори и парични средства во вкупен износ од 1500 денари, кои нешто подоцна со потврда се одземени поради сомнение за приредување игри на среќа без лиценца. Собственикот на објектот по расчистување на сите поединости ќе се соочи со соодветна пријава. Бирото за развој на образованието изготви нов предлог список за лектири за основното образование од 2 до 9 одделение. Како што соопшти Министерството за образование и наука, списокот на лектири се освежува и дополнува за да биде во чекор со интересите на учениците, односно да го поттикне изголеми интересот за книгата кај младите читатели преку зближување на содржините на лектирите со современите трендови интереси на ученикот. Ревидирањето на списокот на лектири, како што велат од МОН, се прави со цел да им се даде слобода на наставниците во нивната работа и да се збогати изборот на лектири со кои тие би можеле да работат низ годините. Овој предлог го доставуваме на јавен увид и дебата со цел стручните лица во Република Македонија да се произнесат за новиот список за лектири. Наставниците од основните училишта се поканети да се вклучат во јавната дебата и да го искажат своето мислење во однос на списокот за лектири, а списокот ќе биде доставен за мислење и до универзитетите во Република Македонија, како и до Друштвото на писатели на Македонија, се наведува во соопштението на Министерството. Во Македонија денеска се одбележуваат 14 години од смртта на поранешниот македонски председател Борис Трајковски, кој загина во авионска несреќа кај Ротимље во близина на Мостар. Во Скопје во алејата на великаните на градските гробишта во Бутел цвеќе на гробот на великаните положија членови од семејството на председателот, повеќе делегации и граѓани. Во авионска несреќа што се случи на 26 февруари 2004 година загина председателот на Република Македонија Борис Трајковски и 8 члена македонска делегација која патуваше на меѓународна конференција во Мостар. Во авионската несреќа покрај председателот Борис Трајковски животот го загубија портпаролот Димка Илкова Бошковиќ, советниците Ристо Блажевски и Анита Лозанковска, представникот на Министерството за внатрешни работи Миле Крстевски, телохранителите Аце Божиновски, Борис Велиновски, како и пилотот и копилотот на авионот.
Шефот на Европската комисија Жан-Клод Јункер им порача на сите земји од Западен Балкан дека 2025 година е датумот кога би можело да пристапат во Европската унија под услов да работат на исполнување на критериумите за членство. Шефот на Европската комисија Жан-Клод Јункер се наоѓа на неколкудневна турнеја по земјите на Балканот кои се стрема да влезат во Европската унија. Турнејата ја започна во Македонија, пошто замина за Албанија. На пресконференцијата во Тирана, Јункер рече дека 2025 година е можен датум за влез за сите, а не само за оние што ги имаат почнато преговорите за влез во унијата. La Commission ni moi-même, nous n'avons dit que la Serbie et le Monténégro seraient obligatoirement membres de l'Union européenne en 2025. La date 2025 s'adresse à tous les pays candidats et dans la mesure où un pays candidat, d'ici là ou plus tard, ou plus tôt, aura rempli tous les critères d'adhésion, nous procéderons de façon à ce que ces efforts seront reconnus par l'Union européenne. Србија и Црна Гора досега најмногу напредуваа на патот до Унијата. Тие преговараат за неколку поглавија од многуте што треба да ги решат пред да се приклучат. Албанија и Македонија очекуваат зелено светло за започнување на преговорите за пристап во јуни годинава. Председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер по неговата денешна и утрешна посета на Србија заминува за Подгорица, каде што ќе им се обрати на пратениците на Црногорското собрание. Јункер на 28 февруари ќе престојува во Сараево, каде што ќе му се приклучи и шефицата на европската дипломатија Федерика Могерини. По престојот на Косово, европската делегација ја завршува балканската турнеја на 1 март во Софија, каде што заедно со премиерот на Бугарија, која председава со Европската унија, Бојко Борисов, ќе се состане со лидерите на Македонија, Албанија, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Косово и Србија. Во силната експлозија во централно-англискиот град Лестер вчера вечер загинаа најмалку 4 лица, ова утринава го соопшти полицијата. 4 повредени лица и натаму се наоѓаат во болница, едно од нив претрпело исклучително тешки повреди. Експлозијата се случи на улица во деловни и стамбени објекти во близина на центарот на Лестер. Не се исклучува можноста дека под урнатините на зградите кои настрадаа во експлозијата се наоѓаат и други жртви. Причините за експлозијата и натаму се непознати. Терористичката заднина засега се исклучува. Градоначалничката на Барселона Ада Колау и председателот на каталонскиот парламент Рожер Торент одбиле да го дочекаат кралот Филип IV на приемот во негова чест. Кралот пристигнал во Барселона за да го отвори сајмот за технологија, а Колау и Торент пристигнале на приемот подоцна и така избегнале да го пречекаат шпанскиот крал. Објавивме дека нема да учествуваме на приемот на кралот бидејќи институционален прием е една работа, а послушноста е сосема друга, изјавила Колау за новинарите. Според незините зборови, улогата на кралот по 1 октомври, кога беше одржан референдум за независност на шпанската покрајна, била неочекувана, бидејќи тој не се дистанцирал од полемиките. Илјадници луѓе протестираа вчера во градовите низ цела Романија барајќи оставка на министерот за правда Тудорел Тоадер поради неговиот повик за смена на главната обвинителка за корупција. Демонстранти од сите возрасти протестираа 3 часа пред владата во Букурешт по екстремно студено време, свирејќи со свирчиња, мафтајќи со знамиња на Романија ЕУ, извикуваа оставка, нема да се извлечете со ова. Некои носеа кукли во затворска облека од истакнати политичари обвинети за корупција. Тоадер во четвртокот побара разрешување на Лаура Кодрута Ковеши, главната обвинителка на Државниот антикорупцијски директорат на Романија. Тој наведе дека има сериозна загриженост во врска со начинот на кој таа ја работи својата работа. Римскиот Колосеум, најпознатото обележје на вечниот град и сите училишта денеска се затворени, откако во италијанската престолнина се напласти снег. Прв пат по 2012 година.
Колосеумот е затворен заедно со Римскиот форум, а властите ги повикаа жителите да не ги напуштаат своите домови доколку немаат итна и неодложна потреба за тоа. Во градот улиците се невообичаено тивки, а луѓето се фотографираат во несекојдневните временски услови. Римскиот јавен превоз има проречен распоред на автобуски линии и подземни железници. Локалните власти и католичките организации преку ноќ ги држат отворени црквите и железничките станици со цел да обезбедат засолниште за бездомниците. Денес имавме облачно време со врнежи од снег. Утринската температура се движеше од -4 до -2 степени, а дневната од -2 до 0 степени. Според најавата на Управата за хидрометеоролошки работи, и утре времето ќе биде облачно, студено и со врнежи од снег. Утринската температура ќе се движи од -7 до -4 степени, а дневната од -2 до 0 степени. Тоа беше се што подготви информативната редакција на телевизија КИС за ова издание на регионалните вести. Пријатно!